нашава независна пратеничка група доби недвосмислена поддршка во однос на процесите што се одвиваат во нашата поддршка, во насока на процесот на интеграција на Македонија и во Европската Унија и во НАТО. Сакам да потенцирам уште еднаш дека истите тие европски пратеници, поддржани од претставникот на Европската Унија во Македонија, господинот Самуил Жбогар, не охрабрија и ни дадоа насоки да продолжиме во правец во кој што се движиме. Сметам дека тоа за нас, како осум независни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, има големо значење за нас и уште еднаш не охрабрува дека ние сме на вистинскиот правец и дека процесот кој што тече во државата во однос на процесот на интеграција, процесот на реформи и процесот на помирување е токму тој вистинскиот пат по кој што мора да се движи Република Македонија.